Стопанската комора на Македонија со години наназад укажуваше на потребата од интензивирање на постапката за гасификација на земјата. Од тој аспект, Стопанската комора на Македонија го поздравува потпишувањето на меморандумот за соработка и се надева дека ќе бидат запазени роковите за негова реализација. Република Македонија е земја која што троши исклучително мали количини на гас по многу висока цена. Дури 70% е повисока цената на гасот во Македонија споредбено со другите земји од Западна Европа. Високата цена е резултат на малиот капацитет што го повлекува Македонија од снабдувачите со гас и поради тоа се најавува потребата од гасификација на целата земја. Актуелната цена на природниот гас во Македонија е 490 евра за метар кубен и таа е за дури 44% денеска поскапа во однос на јануари 2011 година. Само 15% од капацитетот на гасоводот е искористен, пред се поради недоволно изградена гасоводна мрежа во земјата. Во Македонија цената на природниот гас е 490 евра за 1000 метри кубни. Во Бугарија цената на гасот е 390 евра. Во Србија цената е 360, а Хрватска, споредено со овие земји од регионот, плаќа најевтин гас, 304 евра за 1000 метри кубни природен гас. Јужен поток според планот предвидено е да има два крака, од Русија преку Белорусија, Србија, Хрватска, Словенија и Австрија, и вториот од Грција, Албанија до Италија. Според проектираното треба да биде готов до 2015 година.